Остеопорозата е систематско заболување кое се појавува во подоснежните години. Статистички поголем е процентот на застапеност кај женскиот пол, а помалку кај мажите. Вообичаено се јавувала оваа болест после менопаузата, минимум после 45-та до 50-та година, но лекарите велат дека постојат варијации кои се појавува и многу порано. Диагностицирањето се вршело со повеќе методи, а клиничката слика била со различна симптоматологија. Најпоузнана метода сега е Декса, така наречена, за дензитометрија, во која има повеќе параметри за скорови, и ако е вообичаено се движи меѓу минус 1 и плюс, меѓутоа ако оди минус 2, минус 3, минус 4, тогаш се зборува или за остеопенија, значи почетна, или остеопороза. Значи може да биде од помал или од поголем степен. Во клиничка слика доминират различна симптоматологија. Луѓето вообичаено мислат дека ме болат раце, нозе, вообичаено е заболување претежно, значи, на орбетниот столб. И таму се барат во орбетниот столб и во колковите, значи во најголемите коски, и таму е претежно и диагностичките методи се лоцирани. Луѓето Велијанков сега мислеле дека сите имаат остеопороза, што не е вистина, и додава дека прво треба да се докажи дека лицето страда од ова заболување и дека лекувањето не е само таблета, туку една цела филозофија на живење. Во 90-тите години, значи американците предначија во диагностицирање и се направено 2-3 така наречени алгоритми во кои не е само едно апче, него е цело едно филозофија на живење. Значи не е само да се прими, не е и самото лекување и превенцијата е повеќе во вежби, во физкултури, во здрав живот, во начино на исхрана, начино на живење. Значи многу повеќе од колку рече сега ќе земаме едно апче, така да не се занесиме, да стане мода во оно да земаме. Од година во година бројот на заболени лица од остеопороза се зголемувал. Остеопорозата сега некако како да е комерцијализирана, вели Јанков. Порано во 90-тите години се знаело и децидно било канализирано се за оваа болест. Држев предавање тогаш и првпат во Бостонската школа предначеше. Многу беше децидно и значи канализирано што и како. Подосна кога се виде економски ефект се вклучија премногу. Значи сите фабрики, ендокринолошката клиника во Скопје почна премногу да се занимава, добро е што се занимава, ама моментално се уште толку многу е, мислам, направено да биде комерцијализирано, што треба да направи околосек да се врати, значи, и диагностиката, и терапијата, и превенцијата. Денес, 20 октомври, е светски ден за борба против остеопорозата.